Добър ден, криптоентузиасти. Нас за регулярна програма, така да днес как имаме интересно видео за Arbitrum. Тоа се практично вториот од три најголеми Layer 2 солуции на Ethereum, со тоа што ова е практично на ваше класање. Значи ова беше пред еден месец отприлика, за жал, толку време имаме да работиме моментално, каде што ги оставивме овие 4 коини на ваше гласање, а е веќе обработен, Фантом е веќе обработен и останува Arbitrum и Оптимизм во текот на денешниот ден, така да ги добиете овие 2 коини денес и утре, со тоа што прво ќе разговараме за Arbitrum, а потоа и за Оптимизм како втор и трет по големи на Layer 2 солуција на Ethereum. Е сега. Дополнително не заборавајте дека веќе има и следни 4 токени за кои што гласавте, со тоа што нормално ги земаме во предвид гласовите и на криптовалути Македонија и потоа нели и гласовите кои што ги имаме овдека, а тоа се овие 4 коини токени за кои што ќе разговараме во следниот период на нашиот канал. Сега знаете сами дека секогаш овие коини ги обработуваме по оваа листа од 6 така речено парања, односно 6 прашања и одговори кои што сакаме да ги одговориме за секој коин на нашата плейлиста, со цел да имаме целоста слика за тоа нели, што уствари представува овој проект. Дополнително во плейлисти на нашиот канал, на CryptoGemijia, може да најдете целостна плейлиста каде што ги имаме сите коини до сега и токени, значи од вкупно 30, ова ќе биде 34 токен, значи веќе ја поминуваме првата третина од овие 100 видеа кои што веќе ги планираме, нормално. Така да сите оние кои што гледаат нашиот канал, доколку сакаат да се запознаат со некој одреден проект малку подетално, само погледнете низ оваа плейлиста, голема веројатност дека најголемите веќе ги имаме обработено, така да ќе може да ги најдете на истата. Ова е чисто за да имате представа каде што може да најдете на нашиот канал, така да ова е најновиот проект на кој што работиме интензивно и се обидуваме да го развиеме што можеме побргу, со цел да имаме готова плейлиста од повеќе од 100 најголеми проекти по MarketCap, која ќе конечно влеземе во следниот bull market. Е сега, следна битна работа, како што кажавме, е одговарање на овие прашања со цел да објасниме се што треба да знаеме во однос на овој проект, тоа е Arbitrum или ARB, скратено за самиот токен, со тоа што нормално не ги одговараме еден по еден, но како ги одговараме, така се навраќаме да видиме дали сме опфатиле се. Е сега, првенствено, значи Arbitrum, како и Оптимизм, како и Polygon, они е основни три кои што до сега сме обработиле, се уствари најголемите Layer 2 солуции на Ethereum. Односно во превод, Ethereum самиот по себе е премногу голем, но самиот блокчейн не е доволен за да може да се направи соодветен скейл, односно за да имаме соодветно растење на истиот, без при тоа да се одрази на самиот перформанс, затоа што истиот станува премногу бавен. Со оглед на фактот дека транзакциите на Ethereum се премногу бавни и колку повеќе ги има, толку повеќе се заситува самиот блокчейн. Значи тоа верувам дека на повеќето од вас ви е познато. Е сега овие солуции, како што се Polygon, Optimism и Arbiter, нормално имаме и други кои што се малку помали, како Immutable X и XDAI Chain. Immutable X е своевидно marketplace, Optimism и Arbiter ќе ги обработиме сега детално. Polygon веќе е обработен, а XDAI Chain ова е нешто мало што се уште не сум го земал ни предвид. Така да, денеска исклучиво ќе разговараме, како што кажаме, за Arbitrum, кој што, за разлика од Polygon, кој што е, така речено, независен проект, Layer 2 солуција на Ethereum, ово е, заедно со Optimism, исклучиво зависен од самиот блокчейн на Ethereum. Односно, самиот по себе нема логика да постои, затоа што единствената цел поради која што постои и Arbitrum, така речено и Optimism, се да дадат scalability на Ethereum, односно да намалат од работата која што мора да биде вршена на Layer 1, а тоа е Ethereum, и ја превзема на своите Layer 2 солуции. Со тоа што одека имаме една мала шема, која што ќе објасниме како самиот функционира и како практично работата од Layer 1, самиот Ethereum, се префрла на Layer 2, кој што уствари представува самиот Arbitrum. Нормално ќе објасниме кои се неговите бенефити, но за почеток би сакале малку повеќе да објасниме околу неговата структура. Значи, самиот по себе има неколку, да речем, основни механизми кои што работат заедно, меѓу кои првиот Layer, Layer 1, е уствари самата конекција со Ethereum блокчейн, каде што практично и стои оваа roll-up солуција, за која што ќе поразговараме малку подоцна што истата представува. Значи, овдека практично ни представува овој мост кој што е воспоставен помеѓу двата различни блокчейни, каде што Arbitrum е поврзан со Ethereum преку овој мост, по кој што може да поминуваат вредности и трансакции во една или во друга насока. Со тоа што имаме и посебен меседжинг систем, односно, нели, тоа се програмски пораки кои што поминуваат од едната до другата страна, со цел да
назначат што треба да се случи со ваквите вредности, односно токени кои што минат од една на друга страна. Е сега, веднаш после ваквиот Layer 1, кој што фактички му дава сигурност на арбитрум, зошто е тоа така? Затоа што арбитрум сами по себе нема потреба од сигурност, ја користи сигурноста на самиот Етериум, кој што е практично втор најсигурен блокчейн во светот, нормално после Биткоин. Ќе објасним и тоа како го прави, нормално, само да стигнеме до тој дел. Е сега, самиот мост, како што кажавме, уствари она е посебен тип на технологија која што возможува префрлање на така речено вредност, односно токени од едниот на другиот блокчейн. Тоа е ова што веќе го објасниме во овој дел. Е сега, следниот дел имаме Arbitrum Virtual Machine. Значи Arbitrum Virtual Machine е оваа граница помеѓу Layer 1 и Layer 2. Зошто е тоа така? Значи Arbitrum Virtual Machine-ата уствари е така речено паметна машина која што може да распредели кои трансакции во која насока се движат и која е нивната цел. Односно овој меседжинг систем кој што го поседуваме овдека е така речено соодветен систем на пораки кој што му кажува на Arbitrum Virtual Machine-ата што да прави со оваа вредност која што моментално се префрла од едниот на другиот чейн. Е сега, во моментот кога тоа ќе се заврши и кога практично се префрла вредноста на самиот арбитрум како блокчейн, тогаш веќе настапуваме во ARBOS. ARBOS ни уствари програмски систем, односно ова е така речено системот или јазикот кој што ги запишува сите овие трансакции. Со тоа што овде ќе имаме запишано во детали, значи буквално се е запишано на самиот ARBOS, што своевидно и представува самиот блокчейн на арбитрум. Каде што буквално секоја трансакција, секое заверување, значи секоја операција се запишува на самиот ARBOS. И потоа ја имаме Ethereum Virtual Machine-ата, компатабилност на истата, односно на овој начин практично сите оние програми и токени кои што се наоѓаат на самиот Ethereum, кои ќе бидат префрлени на Arbitrum мрежата, истите може да бидат користени исто како да се на Ethereum. Тоа е уствари и добрата страна на Arbitrum, каде што цели протоколи може да бидат префрлени преку оваа, така речено, овој мост, и да бидат користени како Ethereum проекти на Arbitrum мрежата, односно на Layer 2. Е сега, значи на тој начин вие фактички вадите дел од работата, заедно со дел од проектите, од Layer 1 на Layer 2, а се уште се, така речено, се гради на Ethereum. На тој начин вие практично му улеснувате на Ethereum да може да функционира, со тоа што диверзифицирате дел од неговата работа и трансакции на вториот леер, односно тоа е посебен појас во кој што фактички вие исто како да работите на Ethereum, но за разлика од тоа е многу побрзо и поевтино. Сега е тој да ти го објаси малку повеќе. И нормално Arbitrum Smart Contracts, тоа е исто така компатибилност на Ethereum Virtual Machine-ата и Smart Contracts-ите со цел да може да ги правите оние, да речем, битни опции во еден Smart Contract, во еден блокчейн проект, кои што ви се битни со смарт контрактите, односно знаете и сами дека не може да градите екосистем на одреден блокчейн доколку нема смарт контракт capability. Така да, Ethereum Virtual Machine-ата и смарт контракт capability-ността на самиот Arbitrum му дава ваквите проекти да можат целосно бидат префрлени на Layer 2, односно на самиот Arbitrum блокчейн и овдека да бидат развивани исто како да се на Ethereum. Значи, тоа е главниот начин како истиот функционира, со тоа што истиот основна работа му е, значи, откако ваквите трансакции или цели проекти ќе бидат префрлени на Layer 2, истите да ги користи како roll-up солуции. Односно, неговата главна моќ, главна, да речам, позитивна страна е тоа што сите овие трансакции кои што се собрани, без разлика дали се тоа засебни трансакции или цели проекти, кои што се префрлени на Layer 2, да бидат направени како еден ролап и истите да бидат потоа преку валидаторите и нодовите на Arbitrum потврдени и префрлени назад на Ethereum нодовите и Ethereum блокчейнот како една трансакција. Значи, технички гледано, ако вие сте имале, да речем, 20 трансакции на Layer 2 солуцијата, истите сте ги групирале во само една, значи вие практично треба да верифицирате само една и да запишете само една на Ethereum блокчейн, додека претходните верификации нормално за сите овие засебни 20 се прават на самиот Arbitrum блокчейн. Така да, гледате значи колку му лесно на Ethereum кога поголемиот дел трансакциите се веќе roll-up, односно тоа би било практично групирани во една и како таква само една се запишува на Ethereum блокчейн. Додека технички гледано, значи ако една трансакција моментално е потребна, не знам, 10 долари во gas fees на Ethereum да биде запишана,
тие 10 долари ќе бидат поделени на сите овие 20 транзакции, што значи дека ќе платите многу помалку за една транзакција за разлика од она што би платиле кога директно оваа транзакција би ја запишале на Ethereum, односно ќе платите целата количина од 10 долари. Значи гледате сега колку намалува и на газ со тоа што ви имате групирање на сите овие транзакции и запишување на истите како една на Ethereum блокчейн. Е сега, во однос на тоа како го спречуваат, значи со оглед на фактот дека главната сигурност самиот арбитром ја добива од Layer 1 солуцијата, односно од самиот Ethereum. Затоа и велиме дека без Ethereum истиот нема да постои, затоа што ова е само солуција за скейлинг на Ethereum, иако има свој екосистем кој што е граден, значи таквиот екосистем е поземен од Ethereum екосистемот, затоа што секоја од овие апликации уствари сака да работи на Ethereum, е премногу скапо и премногу бавно. И затоа истите се преместуваат на Arbitrum. Е сега, Arbitrum самиот по себе поседува валидатори, валидатор модови, кои што имаат за цел да ги верификуваат сите овие транзакции, но потоа главната верификација сепак се остава на нодовите на Ethereum после ваквиот рогот. Со тоа што, ако има било каков тип на сомнеш дека некоја од овие транзакции или еден дел од самата транзакција, нели овие rollup транзакции има некаков тип на malfunction или пак е нели malicious software, значи има 6 дена и 8 часа тоа да го утврди и на тој начин практично да му даде на Ethereum мрежата да утврди дали на вистина постои нешто, да речем, хакерски во натре, значи оно е тоа е malicious software, или пак се е во ред. Значи, практично, главниот дел од заштитата на Arbitrum дори не се прави од Arbitrum нодовите. Они се таму за да утврдат дека има некаков тип на неправилност и потоа продолжуваат, значи, тоа го предаваат на Ethereum нодовите како многу по-стабилна и по-голема мрежа, да утврдат дали на вистина постои некаков тип на неправилност, malicious software и слично на самиот, во самиот рол. Така да, на тој начин вие практично се попирате целосно на Ethereum мрежата да ги заврши верифицирањето и да провери дали има некаков тип на проблем во транзакциите. Но, за разлика од тоа, имате огромно забрзување на Ethereum блокчейн. Значи, тоа е главната работа поради која што Arbitrum постои. Значи, тоа е практично во основа и одговорот на првото прашање, дали постојат други апликации кои што можат да го заменат, и тоа дали има други проекти кои што му се конкуренција и дали има апликации во реалниот свет кои што можат да го заменат. Значи, во реалниот свет нема, затоа што знаете и сами дека Ethereum е блокчейн кој што во сега, барем за сега, само блокчейн може да комуницира со него или пак е потребен Oracle за да може да практично се комуницира со ваквиот тип на софтвер, со блокчейн. Затоа и во оваа ситуација гледаме дека исклучиво Layer 2 солуции се оние кои што можат во оваа ситуација да помогнат на scalability, односно зголемувањето на екосистемот на Ethereum и во однос на брзината на Ethereum која што е моментално многу мала. Така да во оваа ситуација, значи не можеме да најдеме во реалниот свет, тоа е нели нормално. И во однос на други проекти, во однос на другите проекти, знаеме дека Optimism и Polygon се главните конкуренти на Arbitrum, со тоа што јас искрено верувам многу повеќе во Polygon, нели тоа е моје мислење, и Optimism, и ќе ви кажам зошто, значи токеномијата на Arbitrum крајно не ми се допаѓа, ќе ви обесам се некаде на крајот на самото видео, но сега за сега, значи кога би требало да бирам помеѓу овие три, јас веќе ги одбрав Polygon и Optimism. Утре ќе поразговарам малку повеќе околу Optimism нормално, но ова се два коини во кои што имам солидно инвестирано, со тоа што Polygon се наоѓа на некоја пета, шеста позиција, нели, во однос на како варира самото портфолио, додека Optimism е доста доле на листата на коини кои што го имам инвестирано, но имам инвестирано солидна количина. Е се, значи ова е околу првото прашање. Второ прашање ќе разговараме за roadmap и за зрелост на пазарот, но нели, постепено ќе дојдеме и до тој дел, иако може би нема веднаш, затоа што има уште една интересна работа која сакам да ви обесам, а тоа е дека Arbitrum не е само еден, имаме два паралелни системи, а тоа е Arbitrum 1, основниот кој што на сите ни е познат, имаме втор, кој што верувам дека многу малку од вас го знаат, а тоа е Arbitrum Nova. Е сега, разликата помеѓу Arbitrum 1, оној кој што ни е нас познат како протокол, и Arbitrum Nova, е тоа што истиот е претежно геймерски портал, кој што е паралелен на самиот Arbitrum 1, каде што во оваа ситуација практично се користи Arbitrum Nova исклучиво за поврзување на игри на Arbitrum екосистемот. Со тоа што можеме да видиме дека уште толку буквално се намалува практично кога го користите Arbitrum Nova, со тоа што Arbitrum Nova има дори многу побрз механизам, за разлика од Arbitrum 1, каде што Arbitrum 1 самиот по себе нели функционира како rollup солуција на Ethereum, додека Arbitrum Nova има посебен така речено подсистем во блокчейнот, наречен DAC,
от 20, ова се како своевидно, да речем, нодови, во кои што само два се потребни да потврдат трансакција за истата да биде, така речено, валидна и потоа да биде транспортирана на Arbitrum. Значи, Arbitrum нова само по себе функционира со тоа што, значи, сите трансакции се трансферира прво на Arbitrum, а потоа се трансферира на Ethereum. Значи, затоа ова е како, дори ќе му дојде и некако паралелен систем на Arbitrum, кој што е исклучиво наменет за гейминг. Е сега, иако јас ова не можам во детали многу добро да го објаснам, оприлика треба да разбереме само како тоа изгледа како систем. Со тоа што Arbitrum сами е по себе Arbitrum нова, затоа што рекоме дека е претежно гейминг, нели, блокчейн, гейминг дел од блокчейнот, еве, дури и Reddit, значи својот систем со Moons, знаете сами, тоа е уствари блокчейнот, блокчейн валутата која што се користи на Reddit за практично нели, наградување за, за тоа што сте активни за постови, ако сака некој да ви даде како тип, значи се користи ова, ова валута, а тоа е Moons, која што моментално на Arbitrum, на, на Reddit е буквално се води на самиот Arbitrum нов. Со тоа што детално водно со тоа како, нели, да дојдете ако сте корисник на, на, на Reddit, а не сте успеале да најдете нели, водност на Moons, значи ова е прирачник кој што ќе го оставам во дескрипција, кој што детално ви објаснува како да дојдете до вашите Moons и како можете истите да ги извадите и да ги искористите. Со тоа што, значи, оно што треба да го знаеме за Arbitrum нова е дека многу паметно направили на самиот Arbitrum chain да имаат паралелен chain кој што ќе биде исклучиво фокусиран на гейминг. Тоа е доста добро, на тој начин дури и самиот second layer солуција се диверсифицира. Значи, имате уште повеќе разделување на, на, на самите трансакции и, и не знам, за тестеност, така речено, на блокчейн. Во оваа ситуација, значи, на овој начин може да го најдете самиот екосистем. Значи ова се нарекува portal.arbitrum.io, каде што може да ги најдете сите апликации кои што моментално се активни на Arbitrum, со тоа што овдека гледаме дека имате, значи дали се активни само на Arbitrum или пак се активни на Arbitrum нова. Значи овдека може да ги најдете сите една по една, со тоа што гледаме дека повеќето се активни само на Arbitrum, на Arbitrum нова, се претежно тип на игри, како што можеме да видиме. Значи тоа што се го зборував. Е сега, во однос на досегашната ситуација, значи објасниме во однос на поделеността на Arbitrum и Arbitrum нова, е сега ќе поразговараме малку повеќе во однос на неговиот начин на кој што се одлучува на самиот Arbitrum. Значи Arbitrum фондацијата се претвори во DAO. Е сега јас активно се обидов да најдам каде може да најдам DAO, за да можам да видам нели како се одлучува, што се одлучува, не успеав да најдам. Значи нели овдека практично ако има, ако сте имале претходно Ethereum блокчейн, и ако долго време сте го користеле, мислам дека ќе бидете исто така и можно е да бидете eligible нели за одредена количина на ARP токени, затоа што истите повеќето од нив се дадени како airdrop, така да може да си проверите, тоа е на нивната островна страна arbitrum.foundation, значи нели тоа е страната на фондацијата. Е сега, дел кој што сакаме да го објасниме дека овдека треба да се поврзете и со вашиот wallet, како би ако имате Arbitrum да одлучувате во однос на одлуките кои што моментално ги има на на самиот Arbitrum, нели, затоа што DAO, ваквото пренесување од Arbitrum во DAO, е практично децентрализирање од тип каде што сите одлуки не се донесуваат од самата фондација, туку се донесуваат од децентрализирана автономна организација, која што може да најдете овде, на форумот, и гледаме дека овдека може да ги најдеме сите овие практично различни, ова секако форум, стандарден форум, каде што може да најдете proposals, general grant discussion, така да во оваа ситуација за повеќето од нив може да гласате, но тоа мора да го направите со поврзување на вашиот новчаник во однос на тоа нели. Дали поседувате Arbitrum, толку и право имате на гласање, тоа е како функционира еден DAO. Ако сте гледали нашите претходни видеа за токени, знаете точно што представува DAO и зошто е толку битен, затоа што основата на ваков тип на блокчейни да не може да бидат така речено гонети од да речеме соодветни органи во една држава е тоа што се децентрализирани. А децентрализацијата, посебно кога станува збор за одлуки, ако доаѓа од ваков тип на DAO, едноставно не може да бидат гоните. Како ќе ги гоните? Не може да ги гоните сите кои што поседуваат Arbitrum, така. Поради оваа причина децентрализацијата од ваков тип е најдобра што може да биде направена во еден проект. Така да ова е доста добро за Arbitrum. Тоа е во однос на одлучувањето, че целиот governance се прави преку ваков тип на одлуки кои што се донесуваат на DAO, како што можеме да видиме со proposals. Значи на секој од овие proposals го читате и може да гласате за истиот доколку направите логин и го логирате, односно
се логирате со вашиот wallet. Треба да самиот DAO да види дека вие навистина имате арбитрум и имате право да гласате. Е сега, следна битна работа која што сакам да ја напоменам е дека арбитрум, според сето оно што успеав да го најдам до сега, нема стейкинг. Значи, не може да рачунате дека има стейкинг, кога вие гледате стейкинг reward mechanism Binance или Kraken или Coinbase. Значи, самиот арбитрум сам по себе не поседува стейкинг. Но, истиот гледам дека го има на Ledger, проверив, мислам дека го има и на Elipal. Значи, како еден од најголемите по market cap, моментално нормално да го има за чување на ваков тип на wallet и така да би препорачал дури и да нема стейкинг, подобро е да го чувате безбедно на cold wallet, отколку да има стейкинг и со се, целиот стейкинг и се што сте поседувале да исчезне во случај да пропадне мерилочистата на кој што се одржа. Така да, како и секогаш напоменуваме дека најдобро е вашите коини и токени да ги чувате на cold wallet. На тој начин имате најголема безбедност, барем до сега. Нормално понатаму може би ќе се најде уште нешто, но од она што е до сега познато технолошки аспект, јас би ви препорачал уште еднаш cold wallet. Некога, знаете како, ако сте инвестирале 3000 евра, а проблеми сте да инвестирате 100 од тие 3000 евра да купите cold wallet, тогаш може сите овие 3000 евра да ги изгубите ако менувачицата на која што ги чувате пропадне. А пака за 100 евра си купувате сигурност да што и да се случи со менувачицата, вашите коини никогаш нема да исчезнат затоа што имате ваш собствен ledger. Без разлика дали е ledger, Elipal, Trezor, што сакате тоа купете си, нема проблем, но идејата е дека чувањето на ваков тип на коини и токени на ваш wallet ви дава право да само вие имате пристап до тие коини и токени. Е сега ова е во однос на арбитрум, да знаете дека може да го чувате и надвор менувачите, што е доста питно. Следно за кое што би сакал да разговарам е дека да, постојат нодови, е сега ова е збунувачки. Значи самиот по себе арбитрум, како што може да видам, не поседува стейкинг награди, но во исто време, доколку погледнеме на самиот, на самиот арбитрум, на токеномијата гледаме дека има 2% годишна инфлација. Значи 2% годишна инфлација покажува дека има награди за валидаторите. Но тоа не можев да го најам. Јас споменав преку неколку ваков тип на, да речам, нели овие што се инструкции како да направите собствено, но не успеав да најдам која е наградата. Не знам зошто. Ако некој успее од вас да најде, ќе ве замолам да ни оставите во порака, нели под самото видео, за да можете другите гледачи да го најдат тоа. Значи гледаме дека навистина постојат 2% годишна инфлација, тоа значи дека се зголемува бројот на токени за 2% секоја година, а тоа се најчесто награди кои што кај било кој друг софтвер, односно блокчейн, се користат како стейкинг награди. Да, исто така мораме да напоменеме дека нистиот не е POS по природа, туку е буквално како додаток на Етериум за, за да може практично да се овозможи овој Layer 2. Значи, пред да разговараме за нотовите, би сакал само ова да го споделам, а тоа е споредба на овие три основни Layer 2 солуции, каде што Polygon самиот по себе е Proof of Stake, додека за разлика од другите два, Optimism и Arbitrum се директно зависни од Ethereum, каде што рековме дека првенствено Arbitrum буквално го превзема нивото на сигурност кое што му го дава Ethereum, кое што без не би можел да обстане нормално. Е сега, дополнително, значи тоа е уствари идејата. Они се буквално Optimistic Rollups, значи овие се. Така да, ова е посебен тип на ролер, кој што моментално е буквално измислен за да се направи солуција со која што ќе се направи скейлинг на Етериум. Така да истите засебни, едноставно нема да има логика да постојат. За разлика од тоа, Polygon ќе постои како POS, дури ако е нема главната причина поради која што постои, а тоа е нели скейлабилити на Етериум. Е сега, кога веќе ги споредуваме, нели да завршиме, значи неговот во однос на тоа кога се настанати, значи 2017 се практично фондацијата е настаната, нели, самиот проект, 2019 Optimism, 2018 Arbitrum, лансирањето на Polygon е 2020, Optimism 21, Arbitrum 2018. Ова го објаснивме, во однос на тоа каков тип на scalable, нели, механизми користат, значи и двата се Optimism Rollups, додека за разлика од тоа Polygon ги има интегрирано сите видови на Rollups во самиот блокчейн, во самиот Polygon. Сега во однос на Market Cap, овдека нема да разговараме, значи тоа ќе се посетија малку повеќе на секој одив засебно и трансакции во секунда. Значи трансакции во секунда се кажува дека арбитру може да достигне 40.000, но реално не успеав да најдам соодветен податок каде што можеме тоа во живо да го проследиме, како што беше тоа например со претходните видеа. Значи ова е верувам дека исто како што не е 65.000 за Polygon, така не е и за Arbitrum 40.000. Верувам дека е многу помалку, но сега за сега очигледно е многу побрз од Ethereum, па затоа и нормално е дека е, така речено, многу подобра солуција отколку самиот Ethereum.
Сега, тоа е многу добро исто така, да не забораваме дека ги поддржува сите програмски јазици кои што се користат моментално на Ethereum Virtual Machine-ата, Viper, Solidity, Flint and U+. Че ова се основните јазици на кои што може да програмирате на Arbitrum. Е сега, да се вратиме на самите нодови, значи во однос на тоа што ви е потребно за да имате нод, значи јас ќе го оставам овој линк до нели како се креира нод, но ова би сакал да го покажам моментално, а тоа е два типа на хардвер можете, значи тоа е десктоп компјутер или ова е практично верувам дека е поети како майнинг риг, кои што да речем може да ги видите овде самите односно софтверски побарувања кои што ви се потребни за да може да направите нод кој што би функционирал на ова значи на овој блокчейн нормално. По-детално ќе ви го оставам линкот да го разгледате сами. Е сега, следно што би сакал да кажам, да покажам е една многу импресивна бројка која што морам да признавам е. А тоа е Total Value Locked, кој што знаете и сами на DeFi Llama го споредуваме во однос со сите различни блокчейни, посебно кога станува збор за POS, каде што можеме да видиме дека Arbitrum е на неверојатно четврто место. Значи во однос со тоа дека станува збор за некој 29-ти, значи 39-ти по ранг на Market Cap, значи истиот 39-ти по Market Cap, а на DeFi Llama е четврти по заклучена количина на токени. Во оваа ситуација, само точно да видиме колку се, значи моментално Arbitrum има 1, само да видим, да, 1,9 билиона заклучени вредности на самиот чейн, што е многу добро. Значи гледано за разлика од Polygon и од Optimism, има практично дупло заклучена вредност на самиот чейн, што така речено го прави повеќе и повеќе посилен. Со тоа што мораме да признаеме дека е импресивна бројка да имате толку мал маркет кап, да имате толку голема количина TVL. Со тоа што маркет капот моментално на Arbitrum е вкупно 1,4 билиони, а замислете има повеќе од маркет капот со оглед на фактот дека секоја од апликациите на самиот блокчейн има нели своја вредност, 1,92 заклучени. Е сега, исто така е интересна работа во однос на вести кои што успеав да ги најдам за самиот Arbitrum. Првата и многу интересна вест е тоа што веќе значи имаат практично sandbox за Layer 3 солуција, а тоа е Orbit, која што како таква им дава на оние кои што сакаат да развијат, така речено, свој блокчейн на Layer 3, кој што ќе работи нели на екосистемот на самиот Arbitrum, буквално свој блокчейн со така речено ова е како software stack, значи им дава отворени можности да градат што сакаат во однос на нели блокчейн кој што им би сакале да го изградат за себе си, со тоа што рековме дека ова моментално е во sandbox верзија, каде што многу од овие девелопери можат да истражуваат, практично да пробуваат како би изгледало нели да имаат свој блокчейн на Arbitrum мрежата, со тоа што значи така и се нарекува Layer 3 Orbit, значи ова е како што кажавме software stack со кој што може да развивате собствен софтвер на Arbitrum. И уште една битна работа која што ја најдовме пред само некое време, а тоа е USDC. Значи истиот има моментално бридж до Arbitrum, каде што истиот е интегриран преку овој мост и може да се користи како native токен на Arbitrum мрежата, со оглед на фактот дека поголемиот дел нели од DeFi секторот се наоѓа на Ethereum, со тоа што голема е веројатноста нели дека повеќето од овие апликации ќе се најдат и на Arbitrum како second layer солуција и со тоа нормално потребни ви се on-off ramp на USDC. А ваквите on-off рампови, посебно нели на USDC се доста битни кога става збор за големи проекти во однос на вадење и ставање капитал на овој блокчейн. Така да ова е доста голема вест. Друго искрено не успеав да најдам и за жал исто така не можев да најдам и соодветен roadmap. Има roadmap до негде крајот на 2022 година, но натаму нема соодветен roadmap со кој што можам да, нели, кажам дека еве сме нашле што понатаму планираат да направат. Значи најново нешто е тоа што буквално го интегрираат и самиот токен Arbitrum. Е сега, со оглед на фактот дека е стварно нов Arbitrum токенот, неговата токеномија е крајно неповолна. Но пред да разговараме со токеномијата, сакам да направам една кратка анализа на самиот токен, значи во однос со фактот дека истиот гледаме дека е од мај 2021, но многу малку е застапен меѓу инвеститорите, можам да кажам дека пред само една година отприлика почнаа луѓето да знаат кој е овој токен реално. Е сега, во однос со техничка анализа, гледаме дека значи оваа линија која што е воспоставена ова месечно ниво уште во јули 2021 година е истата за која што поголемиот дел и се наоѓал овој токен во
Практично ова е крајот на bear маркетот до 2022-та, крајот почетокот на 2023-та година, со тоа што не, после повторното отварање на овој Choke 2.0, гледаме дека и самиот арбитру направил ново дно. Значи, првото дно кое е воспоставено во декември и јануари 2022-2023 е негирано и моментално имаме ново дно. Но ако погледнеме на оваа голема формација, на недално ниво, можеме да видиме дека станува збор за паѓачки триаголни. А паѓачките триаголници најчесто се кршат во нагорна насока, посебно со оглед на фактот дека истите се кршат најчесто кога ќе постигнат повеќе од 70% од својата нели плоштина, а во оваа ситуација тоа е веќе оддамна направено, со тоа што нели ова е практично метата која што ја земаме од највисоката точка на триаголникот по прав агол надолу до долната страна на триаголникот, каде што во било кој од овие сегменти да се искачи нагоре цената над оваа тренд линија која што моментално ја држи цената надолу уште од ноември 2021 година, би очекувале дека би достигнал некоја груба мета оприлика од 52 до 40. Значи, повторно, не велам дека тоа ќе се случи утре, но моментот кога ќе конечно скршиме ова да речем формација која што е доста голема, се креира веќе 2 години, тоа би била главната мета која што очекуваме во идниот период. Со тоа што гледаме дека на неделно на месечно ниво и имаме и ова контрасвеќа во целиот овој пат, која што моментално ни представува, така речено, заедно со ова ниво, сверувам дека ќе биде солидна поддршка на, тоест, опор на цената на арбитрум, посебно со оглед на фактот дека истата е точно околу 10. Тоа ќе го обележиме и тоа ниво, значи ќе го обележиме и нивото на 10, со цел да имаме представа за тоа што е психолошка бариера кога ќе стигнеме до него. Е, значи, гледате, имаме доста голема конвулзија на индикатори и на формации кои што ова месечно ниво, ова психолошка бариера и ова контрасвеќе би биле верувам солиден опор на цената кога ќе дојдеме негде околу 10 долари. Но сега за сега нормално прво треба да се фокусираме на кршење на оваа тренд линија која што гледаме дека се повеќе и повеќе се обидуваме да скршиме. Не верувам дека ќе отидеме надолу, тоа би требало да биде некој комплексен евент. Најголема веројатност има дека ќе ја успееме да скршиме оваа формација нагоре, посебно уште едно правило е тоа што одредена тренд линија, без разлика дали е ниво или е да речем тренд линија од триаголен канал формација, значи колку повеќе ја допираме, толку повеќе истата е послаба и може полесно да се скрши. За разлика од тоа, гледаме дека на долната страна имаме само 3 пати обид, додека на горната страна имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, практично 7 обиди неуспешни за кршење на ова ниво, така да многу полесно е да се скрши цената нагоре за разлика од надолу и дополнително да не забораваме дека се повеќе и повеќе се ближиме до следниот халвинг, што значи дека многу е поголема веројатноста дури и да имаме некоја акумулација во овој период, дури и да немаме памп, ќе се скрши оваа тренд линија со самото движење на хоризонтална насока. Така да останува да видиме. Во однос на токеномијата, ова е најлошиот дел кој што морам да признаам дека многу ме разочара во однос на токенот и затоа и не се наоѓа во нашето портфолио и нема да се најде. Значи, жалниот дел е тоа што имаме само 12, така речено, проценти од вкупната количина на токени во циркулација. Значи, од максимални 10 билиона на total supply и max supply, ние во употреба имаме пуштено само 1,27 билиона. Значи, тоа е 12%, грубо кажано, од вкупната количина на токени, што значи дека имаме скоро 88% на инфлација која што доаѓа пред нас. Со тоа што ако погледнеме vesting schedule, ќе можеме да видиме дека се уште не ни почнала инфлацијата. Зошто? Значи, главната инфлација ќе започне кога конечно ќе почнат да се даваат токени, гледате и овдека, значи овој се според легендата можеме да видиме инвеститори и тимот. Значи, во оваа ситуација гледаме дека голем дел од оние токени кои што наскоро треба бидат дадени, ќе бидат дадени на тимот. Каде е овдека проблемот? Значи, гледаме дека овој голем дел, овој син дел овдека кој што моментално го пишува, што уствари представува Arbitrum DAO Treasury, тој практично е веќе доделен на трежерито и затоа не можам да разберам зашто не се наоѓа во Circulating Supply, но дури ако го дадеме, значи, дури ако го ставиме ово што моментално го имаме овдека, тоа е оприлика 1,16, кој што се индивидуал волец, тоа е оној airdrop кој што го направи на почетокот, и моментално имаме за DAO, тоа е ова светло-сива и плава боја, каде што имаме оприлика околу 3,7 билиони. Значи, заедно тоа е веќе половина од целокупната количина на арбитрум токените.
Дори и да е половин, еве нека не е 1,2 токени, нека е 5 билиона. Че ви имате още 5 билиона токени, кои што допрва ќе бидат отклучувани со почеток на, значи, ова е 16 март 2024 година. Што че дека во текот на целиот bull market, значи, со тоа што почнуваме од април, значи, вие во април 2024 година веќе ќе имате, гледайте, значи, постепено, се повеќе и повеќе токени ќе бидат ослободувани на тимот и на инвеститорите, кои што нормално чекаат да ги продадат овие токени, затоа што рачунете вие, он има 4 години, така речено, забрана за користење на овие токени, значи така е на почеток од кога им биле доделени, се додека конечно нели дојдеме до овој датум кој што представува почеток на доделување на овие токени на инвеститорите и на тимот, а дополнително ова е право во халвингот на биткоин. Се замислете вие дека како нивки им ги даваат овие токени на месечно ниво, они така ќе ги продаваат, и вие практично колку и да има наплив на цена, голема веројатност е дека тоа ќе биде многу забавено поради продажбата на инвеститорите и на тимот. Значи, и да не се случи тоа, ја не би ризикувал, затоа што имате голема инфлација од во оваа ситуација 50%, која што допрва ќе биде направена и дава на месечно ниво до 2027 година во март на инвеститорите и тимот. Значи, тоа е премногу, тоа е 50% дамп кој што ќе ви го направат во текот на следниот bull market. И затоа не би ризикувал, значи дури арбитром да биде супер, дури арбитром да биде можеби подобар и полигон. Значи тоа се 50% кои што ќе бидат направени, значи дамп врз вашата глава од инвеститорите и од тимот. Така да поради оваа причина искрено не гледам да се најде арбитрум, барем сега за сега. Натаму можеби ќе видиме некој брнинг механизам, можеби ќе видиме нешто со кое што би дозволиле да се најде во нашето портфолио, но поради ова е, верувате ми, една од главните причини, можеби има некои ситници да речам, но ова е една од главните причини поради кои што не би се дрзнал да го купам овој токен. И дополнително, гледајќи ги топ 100 холдерите, имаат 90% од вкупната количина на токените. Тоа е крајно лошо. Топ 10 имаат 62%. И ако сме купували полоши, да бидеме реални, ова е самата фондација, ова е, сега, ова овдека кореспондира со оваа бројка. Значи ова 1,162 individual wallets, ама не пишува точно на што представува individual wallets. Значи тие се индивидуални wallets, но не пишува на што. Верувам дека тоа се валја на фондацијата, повторно. Не пишува кои се ви, што представува. Да. Е, значи и повторно, и пак не пишува што истите представува. Значи токеномијата е катастрофа. Значи 35% се самиот дава трежери. Тоа е воре, тоа е супер. Значи тоа буквално и се дава на оваа институција која што ќе одлучува за едината на арбитрум, голема слобода. Значи имаат голем број на токени кои што може да ги искористат за надградување, за, нели, хакатони, за се и се што. Овој не ни пишува за што е. Не можев ни да успеам да најдам. Понатаму гледаме дека имаме ова си индивидуални волети. И овдека, значи имаме заедно негде околу 10% и повеќе, 12-13% од вкупната количина на токените во само 3 волети, кои што не можеме да утврдиме што се. И сега веќе навака е доста децентрализирано. Не заборавајте повторно дека овие 50% кои што ќе ги направат дамп, се голема негатива во однос со следниот bull market, кога конечно ќе успеваат да ги добијат, значи овие токени, инвеститорите и тимот. Ајде тимот и да не продаде, инвеститорите нормално ќе продадат. Која е поента? Вие пред 4 години сте инвестирале во токенов кој што вредел, не знам, 30 цент, 3 центи, и сега токенов дошол до 50 долари, нема да го продадете да биде реални. Така, поради оваа причина, јас искрено нема да, сега за сега, барем нема да се најдеме во овој проект, но нели, ако така гледаме на работите, значи од 3 ние поседуваме 2, од кои што во едниот сме солидно инвестирани во Polygon, оптимизам нешто помалку, но генерално од 3 главни Layer 2 солуции на Ethereum, во 2 сме доста добро инвестирани, а да бидеме реални, очекуваме за следниот bull market, значи Layer 2 солуциите да бидат исклучиво битни, посебно за Ethereum, затоа што Ethereum само по себе е магнат. А без Layer 2 солуциите истиот не може ниту да продолжи да се развива, ниту да продолжи да функционира нормално, така да Layer 2 солуциите се неизбежно потребни на Ethereum и поради оваа причина инвестиравме солидно во нив. Е сега, во однос на тоа што до сега одговоривме, значи, кога што кажеме roadmap, за жал се уште не можеме да најдеме соодветен кој што може да го потврдиме дека е така. Зрелост на пазарот, направиме соодветна техничка анализа, значи не, гледаме дека сега за сега е како и останатите алткоини во длабока корекција, но нели следниот bull market ќе почне порано или подоцна, зборуваме нели за алткоините. Техничка анализа, како што кажеме, тоа веќе го направивме.
фундаментално. Значи вести за проектот ви објасниваме во однос на орбити на USDC, тоа беа главните вести кои што успеавме да ги најдеме. Партнерства, сега за сега најголемо кој што успеавме да го најдеме е Reddit, што е доста солидно партнерство. Поврзано со кривични или судски случаи нема сега за сега, да се надеваме дека и ќе остане, посебно со оглед на фактот дека моментално значи комисијата за хартија од вредност во Бурика оди и буквално става на се тикети хартија од вредност, хартија од вредност, хартија од вредност. Така да сега за сега нема да се надеваме дека така и ќе остане. Токеномија, значи објасниме тип на блокчейн, иако е своевидно POS, затоа што има свои нодови, значи истиот е директно зависен од Етериум, така да е некоја примеса од POS и ролап солуција. Залих објасниме, значи ова е дел кој што е крајно неповолен за нас, колку од залихата е на пазарот, колку нели поседува тимот и институциите и проверка на големите новчари. Така да генерално, иако значи да бидеме реални, проектот е солиден и моментално е втор по заклучена вредност на TVL, што е големо достигување. На крајот од денот, како што кажавме, единствена работа поради која што не се сослужуваме со овој проект е токеномијата која што е катастрофална и поради оваа причина нема да се најде во нашето портфолио. Иначе искрено имам добро мислење за Арбитрум и ова се неизбежни проекти кои што Етериум му се исклучиво битни за понатамошно растење. Така да, не би му рекол на никого нели дали да купи или не, не можеме да ви дадеме инвестициски совет, но на крајот од денот не е лош проект, само што јас искрено гледам дека е проблематичен поради неговата токеномија. Како и секогаш, за крај нормално, проследете го утрешното видео за оптимизам, се надевам дека ви се допаѓа оваа содржина, знаете и сами дека работиме и понатаму за едукација на македонскиот народ каде и да е во светот за криптотехнологијата. Единствено што бараме од вас во одврат е за оваа бесплатна нели материја. Долу ви се допаѓа да ја препорачате на некој што сака да научи малку повеќе за крипто технологијата и за нели генерално блокчейн. И нормално, доколку не ви е проблем, еден мал лайк, шер, subscribe, комент со цел да му помогнеме на YouTube алгоритмот да го споделува нашиот материјал повеќе. Тоа е се за денес, се гледаме утрешното видео. Поздрав од Крипто Гемиџија.